Марта Марковска досега имавте можност да ја запознаете како автор, писател, поетеса, филозоф. Во следниве минути еве го нејзиниот пркосен одговор на животните искушенија. Larger than life или поголема од животот. Тоа е нејзиниот уметнички перформанс и кампања насочена за подигање на свесноста и поддршката се разбира во борбата против канцерот на дојка кај жените. Во следниве минути еве го нејзиното размислување во прилогот на колешката Катерина Стојановска-Десковска. Екипата на македонската телевизија, почитувани гледачи, денес е на една необична, но прекрасна изложба. Изложбата и кампањата е целта да се покаже убавината на женското тело и после канцерот. Останете со нас. Јас имав многу турбулентен живот, опасни падови, меѓутоа не дозволив ништо да ми го измести фокусот од оваа кампања. Ја направив кампањата без никакво двоумење, токму онаква каква што ја замислував, на принтови на стакло. Меѓутоа требаше да се работи многу на себе си и особено на собственото тело, затоа што јас овде презентирам убавина, ја презентирам убавината на жената и го покажувам моето тело. Капацитетот на разбирање на нештата зависи над се и од образованието, од интелектот, од многу други социјални фактори, од моменталното расположение на човекот во кој се наоѓа сега додека ја гледа таа фотографија. Значи многу се факторите како една индивидуа би ја доживеала секоја една поединечна фотографија овде вечерва. Пораката ја носам 5 години. Знаете колку значи цели 5 години да вложувате во нешто трпеливо, студиозно, прецизно, педантно, чекор по чекор, вредно како мравка. Да се вајате себе си, одново да се најдете, да се вајате како од парче глина. Да, се чувствувам ослободено, се чувствувам многу гордо на себе си, многу прекрасно, многу женско, женствено, преубаво. Значи, сакав да доловам дека секоја една жена, без оглед низ какви превирања поминува, може да го земе животот во своји раце, да одлучи да застане на свој нозе, буквално, трудејќи се со силата на волјата. Знаете, планини се поместуваат. Оваа кампања никогаш немаше за цел да биде патетична и драматична. Јас сум човек кој не сака патетика и драматика. Јас во моите најтешки мигови поминував сама, сосема сама, не сакајќи да им задавам главоболие на луѓето околу мене, особено не на блиските. Секогаш кога ќе ми беше поставено прашањето како се чувствуваш, дали си добра, можеме ли некако да ти помогнеме, оние најблиските. Јас им велев супер сум. И обично јас бев таа која помагаше најмногу во тие мигови да ги утешам сите, затоа што не сакам кога на другиот му е полошо одошто на мене. Обично сум секогаш јас таа што подава прва рака. За да се направи проект во кој што она што се мислело дека е загуба станало придобивка, бара детерминираност, бара енергија која што таа ја поседуваше. Ова е порака до многу од нашите пациенти, пациентки, дека не секоја болест е иста, дека треба холистички да се пристапува, дека често пати има решенија, така да мора да се размислува холистички уште од самиот старт, да се мисли на целокупниот квалитет на живот, потоа животот најчесто не престанува, таму продолжува и понатаму, и овој пристап е најубавиот пример за тоа. Убава црно-бела фотографија, многу пристојна. Темата е да се покаже дека и покрај тие операции кои што биле во тој момент неминовни, сепак естетиката е повторно постигната за да може и понатаму животот да продолжи со ист квалитет. Со тоа што чудна работа е тоа што понекогаш диагнозите со кои што ние се занимаваме прават едно целосно ресетирање на нашите пациенти, им ги укажуваат
кои се најбитните работи во животот, кои се споредните, каде треба да се посвети енергија, каде не треба да се губи време. Мислам дека кај мојата драга пријателка токму тоа се случи. Верувајте ми, не знаете колку помага тоа кога вам ви е лошо, вие да сте најсилниот, вие да им помогнете на другите. Кога вие се чувствувате најлошо, вие всушност да бидете најсилниот во ситуацијата, што ќе им влее утеха на сите останати. Значи, тоа е благослов и верувајте дава многу сила да се надмине се во животот. Така што да, ослободена сум, пресрекна сум. Во мисија да им дадам волја на сите жени, да надминат секаков тип на проблем што го имаат во моментот. Секој еден се соочува со некаков проблем. Редовно ги разминуваме луѓето, не знаејќи што им се случува. Многу често критизираме, а при тоа не знаеме со што се соочуваат во текот на само еден обичен ден.